Ниските температури и снегот ги натера ловџиите да излезат на терен и да извршат прихранување на дивечот по околните планини во Струмичко. Членовите на Беласица од Струмица и Фазан од Василево на повеќе ловишта на кои се концесионери оставија храна обезбедена од самите ловни друштва. Целта на ловното друштво, колку и да звучи контрадикторно, не е само отстрелот на дивечот, туку целта на ловното друштво е да се грижи за дивечот. Отстрелот е само намалување на прекумерното размножување на дивечот. Но во такви зимски услови, хумано е ловното друштво и врши прехрана на сите делови на нашите терени со луцерка, компир, за ситниот дивеч, зајак, за срна и за дива свиња. Речиси половина тон сено и зрнеста храна се оставени на повеќе позиции за прихранување на ситниот прелетен и крупен дивеч, бидејќи се поголем е интересот за лов во овој регион, не само од земјава, туку и од странство. За лов имаме доста интерес и од страна, не само од Република Македонија. Значи, има голем интерес сега моментално, поради зголемената бројка на дива свиња, значи имаме интерес за нејзин отстрел. Од дивечот кој што го поседуваме, можеме да наброиме зајак, полска еребица, кои ги имаме во поголем број, во помал број фазан, кој што сме во фаза на негово зголемување, а исто така можеме да се пофалиме во последните години и со поголемиот број на дива свиња и срна, која што се повеќе зазема замав на нашите терени. Во Струмичко функционираат пет ловни друштва со околу 1500 членови. Информираат дека акциите за прихранување на дивечот ќе продолжат и во наредниот период.